гласавте за промена на името. Никогаш не сум гласал за промена на името. Сега се претставува како најголемиот патриот. Па како гласавте на референдумот? Значи, видете, секој граѓанин има право да излезе на референдум. Како гласавте? Од кај можете да знаете вие за мене и ме прашувате кого или како сум гласал? Не знам, ве прашувам. Е, па не можете да ме прашате тоа. Значи, јас не сум гласал за промена на името во парламент. Референдум, како гласавте? Еве, прв пат открито, ексклузивно. Не можам да кажам. Од кај знаете? Не знам, ве прашувам. Е, па не можам да кажам. Зашто? Како ме прашувате? На македонски, литературен јазик. Тоа е спротивно на законот. Да кажете за кого сте гласале. Па агитиравте да гласаат за. Затоа што со уставот гласањето е тајно. Значи, агитиравте да гласаат другите за. Повелете со другото прашање. Не, застанете сега, ако сакате да се надмудруваме. Значи, не откривате како гласавте. Се срамите од тоа како гласавте? Не, не се срамам воопшто. Се гордеете денеска со тоа како гласавте? Апсолутно не, не се кајам за ниту една моја постапка во животот. Се гордеете како гласавте на референдумот? Па јас ви кажав дека не ви открив како гласав, но вие одите со претпоставено прашање. Не, јас ве прашувам. И затоа и не заслужувате одговор. Јас ве прашувам, секое прашање заслужува одговор, особено кога прашува гледач. Ве прашувам дали се гордеете со тоа како гласавте за референдумот? Значи, јас тоа што го направив сум тука и стојам позади сите мои постапки кои што ги имам направено во мојата политичка кариера и не бегам од тоа. Се гордеете или не? Се гордеам секако, да. Како вие никогаш да не сте биле во СДСМ, така се однесувате, како вие да сте паднати од Марс овде и сте формирале Знам и така некако тоа почнува. Вие бевте во СДСМ, вие бевте у таа влада како пратеник, вие станавте градоначалник од СДСМ. Јас не знам зошто цело време критиките насочени кон СДСМ ви се брутални, како да го слушам ВМРО-ДПМНЕ, кое што па патем му прилега, бидејќи ова вашево звучи малце лицемерно, простите. Не е лицемерно, значи првично не сум паднат од Марс,